Со заминувањето на месец ноември, превршуваат и активностите околу Мовембар движењето. Момците од Мовембар Велес, кои се грижат за пренесувањето на пораката «Нова светско движење во нашиот град», се задоволни од тоа колку велешени ја прифатија оваа иницијатива. Се направија мајиците, нели, за кои спомнавме што првиот пат, се продадоа буквално веднаш, значи имаше голем интерес околу тоа, таа акција со мајиците е многу успешна. Шолчините исто така се готови, можеме да ги видиме и одека околу нас. Тие исто така ќе бидат наменети за продажба. Дел од нив ќе одат на продажба и во сабота, нели, кога ќе биде завршната забава. Со тоа што сите средства собрани на продажбата на шолчињата и мајиците ќе бидат наменети, нели, за донирање. Касичката која е поставена овдека во Павот, каде што сме, полека се полни, гледам дека има интереси околу тоа, луѓето донираат. Беа набавени исто така и ваучери за бесплатен преглед за рак на простата и рак на тестиси во Ремедика. Тие ваучери ќе бидат доделени на завршната забава која ќе биде во сабота овдека во ПАП, ќе почне од 9, ќе имаме награди, ќе се дружиме, ќе го затвориме, ќе го завршиме Мојамври, ќе видиме кој до каде стаса со мустаките, така да ќе завршим уште една година успешно. Ваучерите, дел од нив ќе бидат доделени со наградите, значи кои минатата година и оваа година ќе бидат поделени, да ги речеме, символични награди. Ќе има wannabe брк и timeless брк, значи нешто како најдобар или најлош мустак за оваа година и овој ноември. Тие добитници ќе добијат по еден ваучер. Останатите ваучери веројатно ќе одат на лицитација, со што целта не е, нели, да собереме колку може повеќе средства и повторно од таа лицитација на тие ваучери. Мовембар широм светот го користи месец ноември, символично преку мустаките на машката популација да покрене свеста на населението за машките болести. Ова е втора година поред како се организира кај нас, а иницијаторите на движењето велат дека веќе има голем напредок. Генерално се расшири идејата многу повеќе од минатата година пред се. Значи, полека мустаките станаа некако препознатлив знак, дека се знае зашто се носат, се знае која е намената, која е идејата, која е пораката. Многу од луѓето кои носеа мустаки овој месец, ги носеа баш поради Мојамври и целта на Мојамври. Имаше дел од кои пуштија мустаки чисто ради естетски причини, што исто така е позитивна работа, нели, за целата идеја, бидејќи некако несвесно или спонтано и тие ја шират идејата. Така да, генерално сме задоволни од колку тоа беше расширено, колку идејата беше расширена, колку луѓето се запознаени со тоа. И во некој неврзан разговор со медицинско лице или со доктор, ми спомна дека, нели, зголемена заинтересираноста за пред се превентивните прегледи, што е нашата цел, значи да се зголеми свеста кај луѓето за превентивни прегледи. По Велешки ПАП во сабота на 29-ти ќе се одржи и завршната забава, така наречениот донаторски симпозиум, каде ќе се заокружат активностите на Мовембар Велес за оваа година. По оваа година дефинитивно бевме доста поорганизирани. Еве, искористам оваа прилика да информирам дека имавме и доста голема поддршка и спонзорства. Имавме спонзорство кое ќе се ефектуира во сабота на завршната забава од 200 литри пиво, кое ќе се точи овдека во ПАП. Исто така, во сабота имаме и спонзорство од Сладки задоволства. Има торта која ќе поделиме на сите оние кои ќе присуствуваат на завршната забава. Овој месец се дружевме секој четврток овдека во ПАП, ја ширевме идејата за Мовембар. Искрено мислам дека оваа година најмалку го удвостручивме бројот на луѓе кои што беа присутни секој четврток тука, односно имаше секојдневно запознавање со идејата за Мовембар овдека кај нас во ПАП, покрај касичката, мајците што се продава, еве сега и шолевите. Од Мовембар Велес се надеваа дека традицијата ќе продолжи идната година, со уште поголема ангажираност на заедницата во пренесувањето на пораката на ова светско движење.